Огнената стихија во делови од Европа не стивнува. Пожари беснеат во Грција, Словенија, Италија, Шпанија и Франција. Критично е на границата меѓу Италија и Словенија. На 1000 пожарникари, повеќе од 300 доброволци се обидуваат да ги изгаснат пламените јазици, а загрузени се неколку населени места. Во тек е евакуација на населението. Најтешка е состојбата во Добердоп. Поради огромниот пожар, ангажирана и војската. Тие помагаат со вода, храна и сместување. Повикана и воена брза помош, а ќе се изврши и увид со термална камера за откривање на скриените жаришта. Сега е клучно да се спасат населените места. Една населба е веќе евакуирана. Силниот ветер се шири многу брзо. Армијата и полицијата гаснат од воздух, а гаснењето го отежнува чадот. Активирани се дополнителни противпожарни единици од цела Словенија. Се соочуваме со ветерот маестрал кој дува од морето кон копното. Тоа значи дека ги турка пожарите кон селата Карст, Костањевица и Мирен. Пожарот се шири со неверојатна брзина. Во Грција пак состојбата со пожарите постепено се става под контрола. Надлежните започнаа увид и регистрација на штетите од големиот пожар во близина на Атина, а грчкиот премиер денеска ги посети погодените населби. Не е исклучена можноста пожарот да бил подметнат. Гори и Шпанија и од пожари од пеколни температури. Досега се регистрирани повеќе од 500 смртни случаи, а шпанскиот премиер Педро Санчес ги повика граѓаните да бидат многу внимателни и нагласи дека климатската воредна состојба е реалност. Се стравува дека топлотниот бран на полуостровот, кој е најинтензивниот досега, ќе придонесе за влошување на состојбата со пожарите. На удар од жешкото време и Франција. Над 30.000 жители и туристи се евакуирани од повеќе населени места, откако шумски пожари зафатија делови од земјата.